ВМРО токсична, создаде хаос кој граѓаните го плаќаат со најскапото нешто, го плаќаат со нивното здравје. Скопјани сѐ уште не знаат колкаво е загадувањето, кои се опасните канцерогени материи и колкав е ризикот од оваа еколошка бомба, од оваа опасност во воздухот кој го дишат секој ден. Остануваат отворени прашањата колкаво количество токсичен отпад изгоре вчера, колкава беше концентрацијата на отровни, корозивни и опасни материи за здравјето на луѓето кои се шират низ воздухот. Дали денес воздухот во Скопје, во кој сѐ уште се чувствува мирис на изгорена пластика, содржи отровни канцерогени честички? Дали е целосно безбедно да се биде на отворено во одредени делови на Скопје, безбедно за деца, дали е безбедно за бремени жени, возрасни, болни? Ова, почитувани, е врв на неодговорност и незаинтересираност. Ова, почитувани, е опасна комбинација на некадарност, на безобразие и криминална рамнодушност. Затоа бараме итна и темелна истрага за сите овие случаи и бараме одговорност. Политичка и кривична одговорност за сите кои го прекршиле законот, но и за оние институции кои не постапиле на време, а имале обврска да го направат тоа. Одговорност за овој екоцид дефинитивно мора да има.